7,3 милиони швајцарски франци ќе бидат инвестирани за обезбедување на чиста вода за пиење во општина Делчево. Договорот со кој ќе се обезбеди подобро водоснабдување е потпишан денес и истиот нуди неколку конкретни придобивки. Фронга Звицероне, притацилјава разни. Проектот се состои од неколку компоненти и тоа: изградба на пречистителна станица за вода, продолжување на мрежата за водоснабдување до селата Ѕвегор и Габрово, како и инсталација на два капацитети за производство на обновлива енергија. Hapësinor dhe komunës së Delçevës. Ова е прв пат Делчево да инвестира вака голема сума на пари за подобрување на квалитетот на водоснабдувањето во општината. Овој проект кој што се случува сега, кој што ќе започне со имплементација наскоро, е проект кој што не се случил во општина Делчево никогаш во историјата на неговото постоење. Уште еднаш јас сакам да изразам нашата благодарност за тоа што граѓаните на општина Делчево конечно ќе добијат чиста и квалитетна вода за пиење и овој проект е директно насочен со финансиската поддршка кон зачувување на здравјето на граѓаните на општина Делчево. Целиот проект се реализира со директна помош од Швајцарската конфедерација, која донира 6 милиони швајцарски франци, а остатокот од 1,3 милиони е учество на државата и општината. Also, the project will support strengthening of the institutional capacities of the public. Ние сметаме дека управувањето од јавните претпријатија се извонредно важни за да биде ефикасно искористена и заштитена водата како ресурс, но исто така да се овозможи правилна валоризација на водата како економска категорија. Valorization of water as an economic category. Општина Делчево се надева дека со помош на Швајцарија во периодот што следи ќе успее да изгради и прочистителна станица за третман на отпадни води.